Генералниот секретаријат на владата ќе поднесе кривична пријава против поранешниот генерален секретар Кирил Божиновски и 60 лица кои биле вработени. Сегашниот генерален секретар на владата Драги Рашковски вели дека постојат материјални докази дека овие лица извршиле злоупотреба и го оштетиле буџетот за 824.000 евра и тие ќе бидат доставени до основното јавно обвинителство. Тој напомена дека во 2015 година бројот на лица кои земале плата, а не доаѓале на работа, бил 600. Според него, за да бидат работите уште пострашни, овие лица користеле годишен одмор, платено отсуство, биле фиктивно оценувани за својата работа и добивале една иста сообразна оценка 3. Според законот, со оваа оценка, вработените остануваат на истата позиција на која биле пред оценувањето. Според казнениот закон, законик на Република Македонија ќе биде покрената соодветна постапка пред соодветните институции. Дискриминацијата не е правена, односно дисциплинската постапка која што е покрената од моја страна е во рамки на законски определените рокови. Испочитувани се максимално законот за јавни службеници и законот за работни односи. Но опозицијската ВМРО ДПМН ја обвинува дека сегашниот генерален секретаријат на владата и првиот човек Драги Рашковски работат незаконски. Според Зечи Рамчилович, член на извршниот комитет на партијата, Рашковски незаконски разрешува и поставува во најголем дел некомпетентни и неспособни партиски кадри. Сите овие одлуки се спорни. Сите овие решенија ќе паднат кога судовите и надлежните институции ќе се одважат и нема да подклекнуваат на притисоците од СДС, односно кога ќе почна да постапуваат исклучиво според законот. Рамчилович тврди дека Рашковски го ангажирал својот кум Дејан Костич за адвокат на владиниот генерален секретаријат, што, како што наведе, е врв на непотизам и самовластие.